80 планинари, ентузијасти и љубители на природата се искачија на Царев врв на Осоговските планини во акцијата на Здружението за планинарење и заштита на планината Калин Камен од Крива Паланка и I Love Hiking Group Македонија Скопје. Ова е уште една акција од иницијативата Излези и диши на I Love Hiking Group Македонија во насока на зголемување на свеста за сопственото здравје кај сѐ поголем број активни луѓе, воедно и зголемување на бројот на активни луѓе по планините. Здружението и годинава е дел од иницијативата и имавме прекрасно дружење на планина во пресрет на пролетта, изјави Теодор Јовановски од Здружението за планинарење и заштита на планината Калин Камен. Патеката е со почетна точка на 1400 метри надморска височина со висинска разлика од 745 метри. Царев врв е на 2084 метри надморска височина. Патеката е долга 18 километри, а учесниците, 50 луѓе од Скопје и триесетина од Крива Паланка, поминаа еден совршен ден во идеални услови за планинарење, додаде Јовановски. Следна акција на ЗПЗП Калин Камен од Крива Паланка е дводневен настан за искачување на Пелистер.